Утре да почне, од средина ќе се уклучат. Ајде, истражителот си заменува со нас. Истражителот си заменува со нас. За 15 минути сме известени дека ќе дојде командирот на станицата. Можете да го прашате зошто е приведен, зошто е задржан и колку време и колку законски е задржан нашиот истражител. Видовме дека е неосновано задржан, ништо не ни е доставено писмено на увид на нас, обвинителите, по однос на нашиот истражител, затоа треба да ја прашате и полицијата. Инаку истражителот заменува кај нас во нашите простории и ќе бидеме во контакт и можете во секое време да прашувате за него, откако ќе земете изјава од командирот кој го води случајот. А какви дејства превземал обвинителот? Кој обвинител? Истражителот, се извинувам. Истражителот, согласно нашите насоки, по наша наредба, беше на едно место каде требаше да лоцира еден човек каде живее. Има судска наредба истражителот за тоа? Не, не, за тоа не треба судска наредба, тоа е по наша наредба, бидејќи он е судска, е превземен од моја страна и е мој истражител и директно одговара на мене. Стравувате дека всушност може да биде пробиен системот во овие моменти и да се направи некоја штета? Не, одиме само право таму сега, бидејќи и нашиот другиот истражител стои во кругот уште. Да расчистиме, двајца различни истражители, две различни случаи се ова. Едниот што е во УБК, за друг случај зборуваме тука што е човек ова. Така да разјасниме за јавноста. Два различни случаи. Да, два различни, два различни. Значи, тука е задржан друг истражител, другиот истражител стои во дворот на МВР. Сега одиме таму. За другите. Да, молим? За да видите што се случува таму. Да, да видам што се случува. Он има распоред вечерва за дежурство, тоа го кажав, дека имаме распоред и договор таков со УБК, дека наш истражител мора да биде, бидејќи наредбата од судот треба заедно да ја спроведуваме. Се шпекулира дека лицето кое било следено, набљудувано од вашиот истражител е поранешен висок функционер во Тоа ќе му го поставите прашањето на командирот. До колку време ќе остане? Каква изјава? Јас не знам како. Колку време ќе остане овде, ви кажа од полициската? Истражителот? Да. Си стои, доаѓа со нас. Си го, а, го зема, да. Дали истражителот остана? Не останува, не, со нас е, си доаѓа во нашите простории. Ќе оди.